Успешно се одвиваше крводарителската акција во просториите на општината. Истата е поддржана од градоначалникот, а наменета главно за вработените во општината. Одзивот е задоволителен, велат одговорните лица. Денеска имаме крводарителска акција во просториите на општина Штип. Акцијата е организирана од регионалниот центар Штип, поддржана од градоначалникот на Штип. Задоволни сме од одзивот. Сакавме малку да ги мотивираме вработените во општина Штип да даруваат крв. Собравме голем број на единици. Крводарителската акција е набарање на одделот за трансфузиона медицина со оглед на тоа што недостасувале единици крв. По тоа барање, градоначалникот Николов истакна дека веднаш се координирале и организирале, па тој апелираше до сите вработени да даруваат крв. На моја огромна среќа и благодарност до сите вработени во општината, бројката на крводарители е голема и мислам дека се уште трае крводарителската акција. И по тоа што го видов, ќе направиме една традиција да општина Штип заедно со целата администрација, јавните предпријатија секоја година на овој датум или на овие датуми да правиме, организираме крводарителска акција, и со ова покажавме дека општина Штип работи за граѓаните и општина Штип и самите граѓани на општина Штип се сложни граѓани кои што си помагаат еден со друг во добро и во лошо. Тој дополни дека самиот нема дарувано крв овој пат поради здравствени проблеми, но дека веќе неколку пати има дарувано и ќе продолжи да дарува. Јас сум крводарител, некаде околу 12 пати имам дарувана крв, меѓутоа поради конзумација на антибиотици, поради проблеми со здравствени проблеми со забите, земам антибиотици и ме одбија денеска да дарувам крв. Меѓутоа, за 7 дена од денеска, кога ќе уште 2 дена имам антибиотици да примам, па после за 7 дена од тогаш ќе може да дарувам крв и ќе дарувам крв. Јас сум дарувал крв и додека бев во приватната болница, додека работев во болницата во Штип. Николов потенцираше на важноста од овие акции и крводарителството, зашто, како што рече тој, ова е гест со кој со една киса крв се спасува еден човечки живот. Оваа крводарителска акција е уште една во низата со која се апелира до сите граѓани, доколку се во можност, да даруваат крв и да спасат живот. А со истата се иницира и на што почесто и традиционално организирање.